Во дворот на Основното училиште „Никола Карев“ во Кочани вчера наутро техничкиот персонал забележал како со секира е исечена една бреза. Според претпоставките на директорот и на вработените во училиштето, се работи за намерно сечење на дрвото со секира од страна на непознат сторител. Наводно на некое лице му сметала во делот на сателитската антена и претпоставуваме дека од нивна страна, од луѓето, према информациите од зградата, дека тоа лице го има направено овој вандалски чин. Инаку ова не се случува прв пат во ово основно училиште, па затоа директорот Андов со апел до граѓаните кои секојдневно поминуваат низ училишниот двор. Во иднина да внимават и на дрвцата и тоа да биде една поука не само во училишниот двор, тоа се случува вандалски чинови и по тротоарите. Вакви случаи минатата година има регистрирано и во останатите училишта во општината, како и на повеќе локации во градот.